Здраво, Горян. Чест ми е, що дойде днес да си продискутираме на моя подкаст. Мило ми е, що те гледам, отдавна те не имам видено и баш сега време за да си помолбете ме. Бомбастично, фала ти на покана. Фала ти. Айде да почнем директно. Каква е днеска ситуацията со въздухоскопи? Буквално сега гледавме толкова, издържа два дена чистиот въздух. Горе-доле имаше нещо, да речеме, да поддишеме дувна ветре, падна дожд и толкова. Не е веко. Сега почна пак загадувањето. Така да нема бегање от тоа. Колко моментално е загадаността на воздухот над граница на нормалната? Јас кој што видов сега Air Quality Indexот. Ага. Индексот со кој што мериме во гладмоците загадувачи. Овде достигнуваше до кај 37-40, кој што веќе влага во протоколова зона. Значи сакаме се држиме под, да речеме, 20, под 20-ката е убав чист воздух. Така што веќе почнува да сензорите и државните и волонтерските да фаќаат проблеми дека имаме, што е за жал очекувано во зима кај нас. Мој воздух од 2014-2015, од која година знам дека постоја, па после се ребрендиравте како Air Care и глобално почнавте да функционирате. Колку држави моментално сте распространети? Последната информација ми беше 44. Дали уште стоеме на таа или... Сега сме на сите. На сите? Отидовме глобално, ама фул глобално. Че во секоја држава... И Кина. И Кина. За чудувачки и Кина. И Кина. Сега, види, значи, со Еркер, ај, со мој воздух, ја викам по нашки, ако Еркер се вика, има два начина на експанзија на апликацијата што правиме. Едно е експанзија на податоци, едно е експанзија на корисници. Значи, прво мора да ги обезбериме податоците од секоја земја каде што се шириме, за потоа да пробаме да рекламираме апликацијата тамо за да привлечеме корисници. Така што во моментов ние имаме податоци за скоро секоја земја во светот, онаму каде што немаме мерни станици или пристап немаме до нив се уште, користиме сателитски податоци од Европска вселенска агенција и затоа може буквално во кој било предел од земјата да кажеме какво е сега загадувањето со одреден степен на сигурност. Јако е, како е тоа сателитски? Ја само мислев од стандардни мерни станици. Не, не. На кој начин е тоа? Значи, ова беше кога ја живе во Холандија, има баш European Space Agency отворен ден. Појдов тамо, гледав што проекти имаат и налетав на проект дека они уствари имаат неколку сателити, Sentinel сателити се нарекуваат тие, кои што кружат околу земјата и ластерски го мерат аерозагадувањето. Значи, гледаат, пуштаат одгоре ласери надоле, гледаат отприлика какво има, какво е одбивањето на тие ласери од различен тип на честички и добиваат груба идеја за како изгледа загадувањето доле. Што значи дека, да, не се толку прецизни колку што би било станица нормално доле, но ни даваат груба слика за како изгледа целото тоа загадување и интересно е баш на апликацијата имаме таков еден хитмап кој што е генериран со помош на тие податоци. И ако одзумираш, ке видиш и песочни бури се фаќаат на него, се фаќаат делови каде што е многу загадено, пример Индија секогаш. Така да е многу интересно да се види една глобална слика како изгледа загадувањето, па после да зумираш внатре. Јако. Пре, ако не знаев дека може и од сателити, дека има сателити што може да мерат. Мислев, а у Македонија, пример, колку има станици за мерење на воздух? Мислам дека сега фативме едно 3-40, нешто така, беше околу 30 нешто станици. Тие се како државни или... Не, вкупно зборам. Државни имаме 21, е па да, тогаш би било 40. 21 Държавна имаме, која што пол од нив се отпилика во Скопје и другата половина се распространети најчесто во најголемите градови по една или максимум две како Битола што има. Но, види, тие станици се супер кога работат. Ама со акцент на кога работат. Предходно се случуваше сензорите на самите станици да се расипуваат внатре. Буквално зашто има тој неколку сензори се составени, една станица тој се составен од неколку сензори. PM10 сензор, PM2,5 сензор, јаглерод моноксид сензор и така натаму. Ако тој се расипе, таа станица, тој податок веќе го нема. Порано тоа се случуваше. Па се поправи отприлика голем дел на сензорите. Сега почна да паѓа системот, тоест вебсајтот на Министерството, каде што се хостираат овие податоци и затоа не може ни ние, ни кој било друг што ги користи, да ги пристапи истите податоци. Па напред-назад малце се убедувавме со Министерството, сега се надевам, гледам дека малце се стабилизираше серверот и се надевам, fingers crossed, дека ќе остане.
така за да може да пристапуваме. Добро, ама и IT сме од IT, тоа се текстуални податоци, мислам што има тука луда работа. Проблем. Луда работа. Искрено, значи ова со години е проблем, не е ништо ново. Мислам дека посебно во зимо, ја тоа се смеам, не знам дали на компи рехостирана, викам таа страна, каде што тројца да се закачат, знае да падне страната. Мислам, не може таков лоуд да има. И дури се смеам, викам, некогаш и мој воздух прави услуга на такви владини сајтови, да, кои што не може да поднесат лоуд, зашто да него... трафикот доаѓа кај нас. Да. Ние го примаме ударот на трафикот, а ние само еднаш кај со серверот ги преземаме податоците во еден час. Така што се надевам, баш зборев, мислам, ние стигнавме до со министерот, зборевме, му викам, абе, на клауд да се закачи, вика, да бе, јасно ми е, и мене ми е дека треба на клауд да иде ова, така да ќе видам со секторот да зборам, така да се надевам, стварно, не е некоја сложена апликација да не може да биде закачена на клауд, па да речеш дури скейлинг да треба автоматски да се прави, нека се прави, мислам. Да, бе, денеска... текстуален податок од секоја мерна станица, не е ништо, у една да. База и едно API. Не е ништо, да, не е ништо мислам... комплицирано, мислам, ете, за посебно како техничко да. Лице го гледаш и ти викаш зашто бе? Тоа само кај нас ли случува или не, и у другите држави не, така принцип? Не сме толку митри... посебни и ние. Добро, мислам дека до нас е нешто. Би сакал, но не. Има на други места, на пример, има вебсайт, зашто ние се обидуваме и од владени сензори на други држави да ги влечеме податоците. Да, апсолутно. Некои држави како Хрватска имаат многу добро API. Значи, јас им се дивам на Хрватите, имаат супер API, таму може да преземаме податоци секогаш, што не се десело да падне. Ние на пример имаме API, ама треба буквално да гледаш веб страната како работи, како исцртува графици, па да видиш тој API повик за графикот да го reverse engineerнеш буквално за ти да го. А сајтот на Косово, мислам дека сега го апдейтира, или не сум сигурен, ама стариот сајт на Косово барем, ако не е уште активен, HTML страна беше. И требаше да скрепаме. Скрепате податоци од HTML страната. Буквално да, од табела требаше да преземаме податоци. Така да има многу различни вариации, што ќе видиш од сајт до сајт. Од прилика, вие за секоја држава се прилагодувате. Да. Прво правите research, гледате... дека ги имат податоците и си правите скрипта што ќе ги ваде податоците. Значи ние имаме еден како генерички систем направено, каде што ги имаш сите сите податоци, еден генерички формат да речеме на податоци и после правиме plug and play, буквално за секоја држава, за секој извор од таа држава. На пример, гледаме сега дека имаме владени сензори во Македонија, plug and play, правиш делче што го опишува тоа API како да работи и системот веќе само го користи тоа делче, си презема, си ги вклучува податоците. Така да имавме интересна случка, после една презентација на UNDP настан, ни се јавија од UNDP Киргистан, канцеларијата. И викаат, Горијан, го гледавме настанот, супер апликација Веркер, многу ни се свиѓа, али ја нема Киргистан на неа. Тогаш уште беше пред да бидеме скроз глобал. Да. Викаат, дај да најдеме начин некако да ставиме Киргистан. И зирнав на нет на кратко и велам, во ред, ќе ви се пријавам, се јавив за пола саат, ај отворете, викам се апликацијата, отворат, еве го Киргистан. Значи, толку имавме добро направено системот, што за пола саат ние можеме да имплементираме нов извор. Да, мора ни апдейт на апликација, ни апдейт, ни ништо. Цак, си се стави серверски, си се подеси, Киргистан беше достапен. Колку луѓе работете активно на апликацијата и дали од почетоко работете? Многу ме интересира, пример, процесот, пошто ова можам да го земам како класичен стартап од Македонија, што е профункционирал од, буквално, да речам, од идеја, така. Па ептен до проект што користат милиони веќе корисници. Ај да го објаснеме на тие што ме следат на подкасто, целиот процес. Така. Ке ти дозволам така подолго време од старт, твоето размислување како е било, дали имало падови, дали си имал препреки, дали си мислил некој да се откажеш од проекто. Баш ми интересира на каде така. Кажеш. Види, ова не беше намерен проект или проект со цел. Да, значи... како што сванав и предходно, гледал си како на факултет за да пробаш. Да, учев да правам мобилни апликации. Да. Да, значи бев на Think и тогаш запишан и немаше, сега има предмети, мило ми е што и користат Flutter технологија, ќе ја спомнеме после што ја користам јас, али тогаш немаше предмет за мобилни апликации. И решив, окей, ако нема предмет, ќе отворам на YouTube, ќе најдам, сигурно има некој туторијал, кај што ќе ми објасни, имав Android телефон, да научам Android апликација да правам. Но реков, окей, веќе ако правам Android апликација, не сакам да биде она Hello World, туку сакам барем нешто минимално функционално да го направам.
Јас од тогаш работев, веќе имав научено да програмирам. А, од седмо одделение учев, од Ентер списанија, така се сеќаваш, да. Од тамо, така да благодарение на Ентер, ако некој од Ентер слуша што го работел, ме инспириравте да учам програмирање. Не само програмирање, ја у Ентер гледав и оние, пошто бев електро средна, така. И имаше пример како појачало сам да направиш и ги си купам делови, ќе порачам од Login Electronics или една од Битол, имаше ќе стигнат деловите и плочката и сам ќе си лемам, ќе си правам појачало. Да бе, тој период беше многу убав. Да се направам дигресија, па ќе се вратам на тоа, ствари, да, ако идеме скрос на почетоците, да. Бев седмо одделение и тогаш искочи Enter. Да. Но гутнав првиот број, и го купив конечно вториот број, супер, во вториот број гледам туторијал за програмирање. Леле, викам, најако, сакам да го учам сега. Кој јазик? Visual Basic 6 беше. Да, и ја Visual Basic. Прво Pascal, QBasic учев, па Pascal, па почнав Visual Basic 6. Ја тек Visual Basic, па после Pascal, некако наопачки го направив целото тоа, али тоа го имав пред мене. И супер, ми го дава кодот, запиши го кодот, викам, кај да го запишам кодот, ја не сведам. Во што? Да, зашто да. Тоа го пишувало во првиот број, во првиот број имаше CD со Visual Basic Studio, во вториот број веќе нема. И јас сум збунет, каде? Немаше интернет тогаш, немав интернет дома за да закачам да симнам нешто. И се сеќавам, извадив лупа, имаше скриншот ставено во списанието од прозорците кај што они куцат. И ја гледам горе на тајтл барот на самиот прозорец, како се вика апликација. И викам Microsoft Visual Basic. Аха, викам, значи под Microsoft ело. Чекај, видам на компјутеров што имам од Microsoft. И листам ни старт менито, Office го имам. Добро, и фатив да го чачкам Word. Се верувал дека во Word има Visual Basic Editor скриено? Внатре во него? Не. За макро се наменет? Луда работа. Погрешка го наоѓам во менијата и се викам, еј, ова ли е тоа? Не личеше баш исто како официјалниот едитор, ама беше како доволно добро е, кодот гледам дека работи. И моите први апликации беа .doc файлови, Word документ. Требаше да го отвориш, не знам, Alt-F нешто да стиснеш за едиторот и после F5 да го ранне програмот за да се пушти екшели апликацијата. И од тој период учење од Enter да програмирам, бев веќе на факултет тогаш и решив, окей, ајде апликација ќе правам. И налетав на сајтот на Министерството, кај тој што го збориме дека паѓа сега. Од тогаш не е сменет, мислам си држи класика стил. И ги гледам податоците таму и си викам, окей, ама не ми е јасно сега. Добро е, лошо е, некако... Беа представени на збунувачки начин, да речем. Податоците беа там, ама не се... пристапни, ќе гледаш, посебно ако не седнеш малце да им посветиш повеќе внимание, ќе ти стане чудно, ќе ти, ај батале, ќе се откажеш. И баш го најдов апито тоа што им е подскриеното апи, кажано за цртање графици, реши го, окей, да ги преземам податоците, ги анализирам, и јас сваќам дека загадувањето надвор е 20 пати на дозволеното. И гледам се европските граници, гледам вредноста што го враќа сензорот. Некој баг е ова, немам шанс. Жени се, значи јас се утепав неколку пати пробувајќи да видам каде ми е багот. За да сватам дека не е баг, дека ова е вистина. Волку е лоша. Тоа што со пријатели го романтизиравме, мириса на зима. Смог е тоа, човече, каква зима. И решив, окей, дај ке направам апликација да си ги прикажам овие податоци, па сега ќе видиме понатаму што како за мене, за мои пријатели. Значи не беше повторно никаква иницијално луда активистичка цел дека јас сега ќе искочам со апликацијата на улица и ќе викам. Не знаев дека ќе направи таков бран. Ја направив апликацијата за Android, пуштив на Play Store, пишав на Facebook и мислам дека ми пристапија тогаш кој беа Канал 5 ли беа, некој медиум ми пристапи прв, горијан да даеш интервју, го има уште на YouTube, многу е такво кринж, се ако се навратам на тие години, али интересно пак, каде што почна стана интересна апликацијата. Луѓе гледаат и вика, нема шанси. Што прво мислиш дека лажат? Мислам дека лажеш. Но како нема шанси, ова вокави бројки. Се викам, дички, бе, еве го изворот на податоци, значи јас не ги манипулирам тие бројки. Не ги измислувам. Точно. Ја ги преземам, само ги прикажувам. Да, тоа правам. Значи. Точно, на поуба поразбилив и на апликација во џеп ми е. Можам одма да отворам да видам што е ситуацијата. И мислам дека тогаш сите сфативме горе доле каков е воздухов овде што го дишеме и дека навистина имаме огромен проблем со аерозагадување. И тогаш почна реално приказано така, почна многу луѓе да преземаат апликацијата. Брзо поправаја менуваја, зашто крешуваше на пола телефонија. Какво искуство имам фиасо програмирање? Тоа време во Flutter беше правен? Не, тогаш ни од Flutter не постоеше. Native,
Нети во Јава беше куцано тогаш и си тераше супер на почетокот, но понатаму Flutter мислам дека дојде пред едно 3 години, така да не. Значи прво Native ја после. Да, Native јас ја работев Android, пријател мој помагаше iOS делото што не знаев Swift. За тек после години и години да речеме окей, може е попаметно ова да го направиме во нешто како што е Flutter, кој што е basically Google верзијата на React Native. Да, да. Буквално. Само да прашам на микрофонот на двајцата ли, пошто тук кај мене гледам дека може да има многу слабо некако е. Или? Таму добро си дава на индикатор. Окей. Okay. Добро. Деј... Ајде, проба, дали сега? Окей. Не, и двата си тоа е. Окей, нема никаков проблем. Кажи ми отпосле, од кога ја лансиравте, пример, апликацијата, колку време ти требаше за да добиеш некоја популярност и кои се работи чекори ги имаш направено од PR, од маркетинг аспект? Види, за разлика од класичен стартап, еркер, ја го викам, она маркетинг погрешка правевме многу често. Значи, ќе се погодеше моментот. Јас не сум маркетинг лице. Имам пробано да направам маркетинг или знам буст пост да кликам на Facebook, отприликам мојато маркетинг искуство, или да направам една кампања на Балканот, што заврши у паника да ја гасам, бидејќи сватив дека на Балканот секој со секој има некој проблем и малце кикснав у рекламата на тоа што го објавив. Не требаше многу време од кога се лансираше за да стане популарна, баш тоа зима 2014-2015, тој зимски период. Многу луѓе почнаа да преземаат. Медиумите им стана многу интересно, зашто гледаат конкретни податоци. И тогаш почна навистина да стана да прави еден бум сам по себе. Буквално по социјални медиуми се ширеше, тогаш ни не знаев маркетинг. Може, не знам дали на TimeMark, тоа што имаше TimeMark, имаш оглас и да закупив оглас некој, беа многу ефтини тогаш рекламите на TimeMark, мислам дека платив ко 300 денари или 500 денари за некој банер што се појави, а мислам дека тоа беше тоа отприлика од маркетингот што го правевме. Многу беше word of mouth. Зошто ја лансиравме во правата сезона, во зима, кога е најзагадено, да се лансираше во лето немаше да има таква таков трекшн. Се лансираше во зима, а се лансираше во период каде што никој не знаеше дека е загадено и кога добиеш шокантна информација таква дека е 20 пати над дозволеното, те фаќа паника. И мислам дека едноставноста на апликацијата, мислам и сега едноставна, ама тогаш беше ептен, ана bare bones, basic, кругче, бројче, толку, не знам ништо повеќе да направам, даде некој шмек. Даде шмек и многу луѓе почнаа да користат. Она кругот што е еркер познатиот круг што кога беше најзагадено беше црвен скрос се боеше. Политичари излаваа со испринтери. Да, да, има од парламент кај што мафтаат со скриншот имаше на протести кога правевме зашто 2015 зимото почнаа јаките протести за воздух. Луѓе скачаа со црвени кругови и црвениот круг стана симбол на некој начин дека означува огромно загадување. Значи, нешто просто повторно, без намера да го направиме, се претвори во еден символ на некако на отпор кон заспаноста на институциите за загадувањето. Има ли и волонтери што имат некои уреди за мерење, па ги поврзуват во апликациите или... Повеќе волонтери има него државни станици скоро во секоја земја. А колку се точни тие мерни станици, дали сте ги пробували да ставите до... Така. Има научни истражувања, значи тоа има факултети и УГД Штип правеше такво истражување и на светско ниво има такво истражување. Има секако поголема стапка на грешка. Последните бројки гледат дека беа околу 10 микрограми плюс минус. Значи имаат маржа на утка да направат од вистинската бројка, што е completely fine за уред кој што кошта 50 на евро. И што ќе се постави на место каде што нема државна станица. Јас би сакал сегде да има државни станици и тоа да е тоа. Значи, ние како граѓани да пробаме да гледаме колку е загадено одвор и да мериме, тоа треба да се грижат институциите. Но кога немаш, тоа ти е изборот. Нула податоци или, ние ги викаме, ти индикативни мерки. Значи, индикативни мерења, каде што ти вика да, лошо е, средно е или добро е. Сега нема да седнам ја да гледам до микрограм. Не е тоа целта, току целта е да имам осет каква е ситуацијата и врз база на тоа да носам одлуки. Дали како локална самоуправа да носам одлуки за подобрување на работите, дали како активист, дали како граѓанин, кој што треба си го заштитам здравјето, затварам прозори. Не искачам да го шетам кучето сега, ќе се испогушиме и двајцата. Да. Така да има кај нас полно станици со тоа што сега дури ќе има уште 100 нови, преку донации што ги обезбедуваме за да се постават во Скопје да направиме една хипермрежа.
на, на станици, каде што многу и визуелно ќе се гледа како се движи загадувањето на изградот, од кај почнува, каде оди. Зашто мене целта ми беше буквално на, на секој градски четврт да имаме по барем една станица и буквално ќе биде грид. Ке имаме, ке имаме мереж. Да се визуализира тоа. Многу добро ќе се гледа. Движи загадувањето. Скорос. Па да, така ќе може и извор да, да се по-лесно детектира. Да, многу по-лесно. За после да може да се прави притисок врз инспектори. Еве ти ги, податоците. Да. Или се казни го. Да, да. Имал ли си до сега притисок од јавен карактер, да речем, заради овие работи, што се па осетли? Од приватен карактер. директен притисок, некој да дојде да ми рече Горијан, гаси го ова, немавме. Но имавме во 2015 кога беа најмасивните, најмасовните протести за чист воздух, кажано, тоест против аерозагадување, имавме DDoS, напад, denial of service attack. Тоа всушност значи дека нагло огромен број на корисници или презумably корисници, псевдокорисници ја отварат апликацијата во исто време. И со тоа што добиваш толку голем број на, на корисници, се блокира самата апликација. Код 200 души сега пробатни извратава да искочат, ке се заглава сите и тоа е тоа. И се да работа и на тој начин постојат овие напади со цел да оневозможат некој сервис. Сега знам дека периодов ја ITMK ги нападја и Time, да. Тие стандардни. Други, да. Да, скоро. Епа, тој тип на напад трпевме и ние. Тога апликацијата уште беше од Македонија. Скрос, беше само во Македонија. DDoS атака е бил иницииран од Македонија. Очигледно, немаше од каде да дојде, мислам, на кој друг му сметаш апликацијата, освен тука. И смешното беше што беше хостирана на Amazon сервери тогаш апликацијата и за Amazon... Autoscaling, македонскиот DDoS атак, ништо не можеше да, да ги... За Amazon беше ништо, смешка беше. Ама не и за сметката, која што дојде. И после три дена, јас воопшто не приметив дека има напад. И после три дена гледам, апликацијата не се отвара. Што е сега бутерот? Го отварам серверот и гледам, серверот вика полне дискот. Зашто викам е полн дискот? Пустото логовите ги наполнил, да, и го блокира дискот. И јас после три дена сваќам дека ние сме под напад. Се заклучи во соба дома, гасив све, угасив сервер, угасив апликација, брзо мигрира на други места, зборе со професионалци како да заштитиме, Cloudflare заштита, буквално све што можев да ставам за да се спречи тоа. И добив сметка негде околу 600 евра, мислам. Заборев колку беше, околу 600 евра, мислам, беше. Од Amazon. И сега, студент, 600 евра сметка во рака, леле, викам, ушо ова ми фалеше се во животот, все, заштеда што си имал да дадеш на Amazon сметка, ама викам, тоа е, морам. Мислам, нема како иначе да реактивирам апликацијата, оке. Платив тоа и се сеќам дека пишав на Facebook, викам, дечки, еве што се деси, еве ги логовите, еве ги IP адресите од Македонија. Еве го целата ситуација, во која е сметката, викам што се деси. Ако некој има вишок денар да помогне, еве го мојот PayPal, пуштете, ќе биде супер. Ако не, никому ништо, ама ако пробам да покрием колку можам сметка. Искочив надвор. Морав да земам здив, зашто три дена заклучен у соба, ќе се мрднев. Се враќам по неколку сати дома, пуштам интернет, тогаш немаше ни 3G, асално Wi-Fi пуштам. Гледам 1500 евра. За неколку сати, од Македонија, што може за некој странство ќе биде, окей, да, ама за нас, тој период, 2015-та, да собереме толкав број на донации, беше шокантно. Ја бев пресреќен, не можев да се смирам, бев код, окей, дечки, доста толку затворив, блокирав примање, за, окей, викам, супер, со овие пари може да го покриеме сметката и можам сега да платам малце по-софистицирана опрема, за да спречам ваков напад во едина. Така што, да, тоа беше единствениот напад кој што сме го имале од тој стил тогаш. А вака некој да ти се заканува, не. Не сме имале, бидејќи види. И што ако ми се заканиш? Податоците се јавни. Не се ни мои податоците. Не река, јас си да мерам по објавам, па ќе ме речеш, не мери, ја нема да мерам. Не, јас ги агрегирам само податоците. Тоа кога се заканиш на TimeMaker, не објавува вести. Не се, не... Да, Google, не објавува и срчи за оспа. Не се негови, тие постојат таму. И мене да ме тргнеш, значи тоа како да, само shoot the messenger, ама... Па некоја друга апликација. Не само што е друга, мислам, ти можеш да отидеш и до изворите на секој, ние во апликацијата ги имаш линковите директно, ќе си отвориш у извор, така што... А на кадна светско ниво, кои апликации доминират у тај дел? Знам дека сега и Apple, мислам, беше направил некоја аквизација и
грешка сум weather апликацијата нешто ја ин додава Dark Sky. Dark Sky ги собра, ама не ги црпа од податоците за аерозагадување од нив. Имаме неколку главни конкуренти на светскиот пазар. Имаме швајцарци IQR, имаме израелци Бризометар, имаме едни кинези, мислам дека беа AQICN, нешто така, и има неколку помали кои што ги тргаме да речеме на страна, не се толку директен конкурент. Овие поголемите се опасни, зашто израелците се тука, мислам, швајцарците се 15 и кусур години во индустријата, они ја купуваат, уствари, оваа апликација и сега прават како дел од нивното портфолио, но се фокусираат на хардвер, на продавање сензори, а израелците, кои што се многу слични на нас, лансираат негде во исто време, само што ние лансираат како бизнес одма директива со поддршка на акселератори, со поддршка на фондови, ние лансираваме, мислам, тоа е студентски проект. Да. И они имаат собрано сега за сега последната бројка што видов 42 милиони долари инвестиција до сега вкупно за да го работат тоа, и ние идеме head to head со нив со собрана инвестиција нула. Да. И пак успеваме да се бориме, кој сериозно да се бориме за пазари. А они се фокусираат B2B повеќе, ние се фокусираме за сега B2C, иако се полека се шифтаме и B2B дело да го разработиме повеќе. Така што имаме опасна конкуренција, ама сакаме да им покажеме дека ние Балканците сме опасни. Да. Буквално, мислам, на секој маркет си има огромна конкуренција, те тие апликации тука не ги ни толку знаеме, најверојатно вие сте доста доминантни или... Кај нас, да. Беше интересно кога на првиот нов пазар кај што лансирав, секогаш кога кажам дека Србија беше првиот нов пазар, зашто иако имаше еден период каде што уствари лансирав прво Холандија, после Македонија, зашто живеев тамо, да. Али кога сватив дека никој нема да користи, зашто е чист воздухот, што мајка бараш во Холандија, ја повлеков и бев кој чеке. Кој е релевантен пазар всушност, и сватија дека Србија сличен проблем со загадување, слична култура, сличен јазик, окей, има смисла прв. Кога влеков во Србија, швајцарската апликација IQR беше доминантна таму. И беше многу интересно како гледав борбата за маркет шер, како се тепавме буквално со нив, кажено хипотетички за корисници. Они си има стандарден юзер бейс од луѓе што е пронашле како концепт апликација, но бидејќи ние влеговме со повеќе податоци од нив, со апликација која што беше локализирана и е преведена на српски, и со помош на мрежи на екоорганизации, кои што ја користат апликацијата како буквално засилување на нивната порака за целото тоа што го зборели низ годините, успеавме да ги збуткаме многу сериозно надвор од Србија, и беше интересно да ги гледаш како нови фичери развиваа исклучиво за српскиот пазар, пробувајќи да задржат некоја доминантност. Така што тоа ми даде надеж дека да, може огромна фирма се, да, може имат огромни финансии, а ние сме мало тимче од 5 души, кој што тогаш не беше ни 5 души, тогаш бевме 1,5 кажано, кој што успева да се бори. Така што ми даде надеж дека да, може и ќе успееме и на пазари надвор од Македонија. Супер. Баш ми е мило. А која ти е стратегијата што ја користиш пример за освојување на нов пазар? Баш тоа што ти спомнав, зашто ние што работиме апликацијата, и јас од последни 8 години сум екоактивист. Че јас се борам за животната средина на пуно начини, вклучително и со технологија. Јас имам направено многу конекции и врски со други екоактивисти и од регионот, и од Европа, и пошироко. Ако не преку еден, преку 20, секогаш ќе најдеш некоја група. Кога влагаме на нов пазар, се обидуваме да стапиме во контакт со овие групи прво. Например, ако дечки, вие имате распространената мрежа. Дали може да искористиме вашата мрежа во ширење на апликацијата? Вие да не сте на еден начин месенџери, да спроведувате пораката за еркер, за мој воздух, а ние за возврат вашите настани, вашите пораки, да ги вклучиме во апликацијата. Имаме еден дел комјунити, каде што ги вклучуваме сите тие, и да е win-win за сите. Вие добивате силна порака за тоа што го зборите цело време во форма на апликација, ние добиваме корисниците ги добиваат информациите, буквално никој ништо не губи и не се инволвират пари. Така што сите пазари, вклучително и Америчкиот пазар, каде што во Калифорнија сега ни е најголемиот број на корисници, не ние ни веќе на Балканот, туку во Калифорнија, влеговме комплетно по грешка. Повторно, значи ја тоа викам, ние некако, не знам дали некој не пази, не чува од негде, ама само грешки, убави грешки правиме. Сме направили лоши. Во Калифорнија, например, ова беше пред глобална настане апликацијата, знаев дека можам да влезам во Америка и знаев дека ги имам податоците за Америка, ама искрено, ми беше страв дали серверот ќе издржи. Дали толку во број на податоци ќе ги издржи. И, знаеш, онака, без никаква добра причина го одлагав тоа.
ај утре, ај следна недела, ај ке видам, ај ке... Едно време си реков, добро, Горијан, знам нека ми стигна во еден ден неколку пораки од американски корисници, кај Америка. Си реков, окей, батали, пушти го, ако пукне, пукне, сега ќе го поправаш, ама ако сега до кога ќе го одлагаш. Пуштивме апликацијата, пуштивме Америка, за две недели имавме околу 200.000 корисници од Калифорнија. Јас седам збунет, повторно проверувам аналитики, не е ова утка, викам, не ги бележи правилно корисниците, не бе од Америка, се ги гледам на Google, Apple, ни кажуваат истите бројки. Викам, како тоа, нигде, барам на нет, нигде некој блог или не фатил, нигде, на вести да не имало, нигде, не сме спомнати нигде. За да сватам дека се погодило една од најголемите мрежи во Америка на сензори, се вика Purple Air. Purple Air е многу позната, зашто таму исто имат многу малброј на државни станици, па овие надокнадуваат дечки во многу региони. Они имаат веб страна, ама немаат апликација. Ние ги користевме нивните податоци, како и државните, и во описот на нашата апликација стоја извори, меѓу другото Purple Air. Луѓе што правеле, отишле на App Store, барале Purple Air, ние искачаме. Ете го, симном, ги имам податоците, тоа е тоа, тоа што ми требаше. И ние со, аген, погрешка App Store Optimization, што сме направиле на одредени клучни зборови, сме успеле да стигнеме до огромен број на корисници без да трошиме финанси. А у Калифорнија загадени е добро или yeah. Многу луѓе мислат, значи правевме после, кога правевме сега целиот голем редизайн, правевме интервјуа со корисници. Прво, многу луѓе мислат дека е чист воздух таму, за жал бројките покажуваат комплетно различно. А второ, во лето, они имаат многу голема суша. Кога имаш суша, имаш пожари. Пред две години мислам дека им се запали шумата зашто правеа она gender reveal party за детето дали ќе биде машко или женско во шума, пукнаа некој огномет и ја запалија цела шума. Гореше пола Калифорнија ради некоја журка погрешка во огномет што направиле. И тоа прави многу дим, димот го загадува воздухот. Мислам сликите што ги гледавме таму беа фрапантни. Помаранџесто црно небо сред бел ден. Мислам тоа е страшно нешто. И затоа многу корисници ја користеа ја преземаа Еркер. И според ревјуата кои што ги гледавме, многу луѓе беа презадоволни, зашто вика конечно знам што дишам, знам какви се податоците, можам да верувам зашто гледам од каде изворот, можам да кликнам на однатрешен изворот, да проверам да не ми зафркаваш податоците. И така почнавме да навлегуваме во американскиот пазар. Иако монетизација до сега имаше некоја примената во апликацијата? Да. Да, значи, како што ти викам, работиме и на B2B, али B2C делчето стега што ни е разработено, правиме финанси, т.е. правиме ревенју од, и од бесплатни корисници, и од корисници кои што плаќаат за апликацијата. Прво имаме проверзија на апликацијата, која што ти отклучува некои дополнителни quality of life повеќе, можности во самата апликација, виджети да можеш да поставиш на хомскрин, Google реклами кои што ги имаме во Америка, ќе ти ги тргне, нема да ги гледаш, нотификации ќе можеш да добиваш за сегашната локација, пример, кај си да ти кажа одме, аби има проблем, не треба да отвориш апликацијата, Apple Watch, ако имаш, ги имаш апликацијата, тама ти работи. Повеќе беше начин каде што ги им дадеме на корисниците, сакате ли да не подржите, мал тим сме, го работим ова, еве како може. Значи, месечно беше $25, мислам, ко кафе и овде веќе не е толку, камо ли во Америка. А за бесплатните корисници имаме, во Америка повеќе стававме фокус на Google реклами и вебшоп делчето во апликацијата со афилиет линкови од Amazon, со продукти, а на другите делови, посебно низ Источна Европа, правиме директни договори со фирми, за да им дозволиме да се рекламираат на самата апликација. Ама фирми кои што има смисла, не се седмица хамбургер да рекламирам тамо, зашто? Некој па што загадува. Е, така, мазут, кај да продава, да купиш мазут од овде малце, дома си загреш. Туку од, пример, не знам, прочистувачи, Blue Air, Daikin, Vinix, Pacomag, што те знам, така да со сите овие дечки соработуваме, мислам, нам и многу ми е драго што не подржуваат сите овие години, за да може да го растеме тимот, да развиваме апликацијата. Пет. Сите сте програмери? Не, среќа, што до пред да почнеме да развиваме и до пред да стане како регистрирана фирма, што регистриравме фирма во 2020, баш кога почна ковидот, кога ја се вратив назад од Холандија. Знаеш ли како се вика фирмата официјално? Не. Тргнав официјално да викам мој воздух. Да. И гледам регистрирано име. Викам, жите бо, како ја викам регистрирано името, мој воздух. Отворам, читам, познаник мој регистрирал фирма
мој воздух и продава прочистувачи што ги вика My Air. Си викам, жити бога, бе, на туѓи труд, на туѓи грб пробуваш да направиш профит, мислам, за нигде, сериозно за нигде. И реков, окей, во ред, ајде, сега се размислав дури ке се тужиме, ама бевко најшто, не вредиш да, да се замарам за ова. Така ребрендиравме апликацијата и си викам, чекай, мој воздух, па имав друга апликација, мој миленик, па сега нешто работев, мој град, како да викам фирмата, моја фирма. Моја фирма Doyle Scopje. И сега интересно кога пополнувам документ, ќе прашам тука да ставам името на мојата фирма. Да, ќе почнам моја фирма, ама господине, моја фирма Doyle Scopje. А, окей. Ја имав една таква фирма, мачето ми се вика Коте, и фирмата е в Крастел Коте Технологи. Најако, најако. Абе, што значи ова животни, бе? Јако беше у банката, кога одев сметка да отварам, пошто девојчето што работеше таму ме познава и ми го знае, и се вика за баш си. Така бе, види Коте, Коте Technologies. Не, многу. Мачето мое има фирма. Зошто да не? Значи ако не го ставиш управител, ништо не правиме. Молим те. Не, беше да, беше интересно. И тогаш баш и научив, после таа лекција која што ми беше, ја научив на потешкиот начин, и регистрира Феркер. И сега е регистрирана марка, трговска марка овде, за да не може некој друг да преземе и да користи. Логото е заштитено и името е заштитено. Гучевто е лавиринт на заштитување трговска марка во Македонија, година дена траеше. Заборав едно време дека воопшто сум го почнал процесот. Помина долго време, добив писмо, еј, као уште еден чекор. Зашо викам чекор? Оу, марка регистрира. Оу, викам добро, ајде. Така да, ако некоја имате добри идеја, луѓе има добри идеја, да размислете на момент да пробате да се заштитите, зашто зажалете. Може да се деси таква ситуација. Да. Кажи ми, имаш живеено у Холандија, у Амстердам. Така. Каков разлика, некој паралел да направиш меѓу луѓето таму и... Луѓето? Па, право за луѓето да продискутирам. Воздухот не е чисто. Воздухот е убав. Види, они си имаат делчиња, си имаат на југот Ротердам, не е најсјаен. Не, ја се зачудив. Но, види, луѓето се специфични. Морам да ги речам јас. Во главу ми карактеризира малце поладни. И реалноста е таа. Значи, колку идеш по-на север во Европа, толку по-ладни стануваат луѓето. И од скандинавски земји не се нешто лудо срекни за кафана, журка, да сите БФФ да сме сега. Беа по-ладни. И беше потешко да формираш вистински пријателства таму. Можеше, сум успел, но сум многу голем вложен труд. Мореше да учиш холандски. Они разбираат перфектно англиски сите. Ама ако влезеш во група со холандези, они нема си го кршат јазикот за тебе, зашто ти си странец тук. Ки се зборат на холандски, твој проблем е. Иди научи, ик бен горјен, ик бен нехден твентах, а ако не, никому ништо. Така што, од тој аспект, често се случуваше и странците, експец, што сме дојдени тамо, да се дружиме меѓу себе. Повеќе него со локалците. Се формираше некоја бариера што мене не ми се свиѓаш. Сепак тоа требаше да се меша многу повеќе. Но, ете, повеќе завршувавме со шпанци, италијанци, балканци, сите тука што сме, да речем, по-јужни народи, да се држиме заедно. Така што имаше многу добри ствари за Холандија, многу добри страни на Холандија, но би рекол дека луѓето не им беа најаката страна. И нешто што мене многу ми фалеше беше топлината на народот, што е. Шо чувствуваш тука? Ти у Booking имаше работено, ја се схијам дека тоа е прв пат и од тебе да знам дека Booking е холандска. Ја мислев дека е америчка фирма и дека секаде не би днес Европа имат представници. Уф, ја бев збунет, искрено. Ти ли не знаеш да идеш? Не, воопшто. Значи јас бев, јас студирав во Холандија на мастер за софтверско инженерство, отидов една година и после мастерот требаше да извршам пракса од неколку месеци, дури работам на тезата. И бев во The Next Web. Мислам дека си ги чул. Бев кај дечките од Next Web и за мене беше вау, викам 20 луѓе, многу мала фирма. Тогаш се не знам колку се, али мала фирма, 20 луѓе, бев практикант тамо, викам види колкав сайт па конференција организираат, мислам лудил. И за мене беше стварно сакав да останам во таа фирма и бев онака малце заслепен од моментот дека вау, види каква е ова ситуација, сигурно нема ништо боље во светот освен ова. И на LinkedIn добив понуда од Booking, као ај дој на интервју.
И си реков, знаеш што, не можам ништо да изгубам, ќе појдам, не ќе да работам во Booking. Ама ќе појдам наказа да видам што прашуваат, отприлика каква понуда ќе дадат, зашто не знам какви понуди се дават во Холандија, нов сум. Си појдам во Booking толку nonchalantно, дека не ќе да работам овде, туку онака на кафе. И беше многу долг процесот интервју, цел ден траеше со ручек на пола. Мислам, стварно многу долго беше. Знам дека на паузите меѓу интервјуа вадев телефон и решав проблеми на the next step што се дешаваше, нешто ке гореше серверот. За да ми дадат понуда на крајот на тој ден и бери датко, Горијан, супер, многу личи дека ќе одговараш тука, еве ти понуда. И да ме маца ме сецна, чекаве понуда, ја не очекував уопшто ова да го правам, зашто? Па да почнам да размислувам и мислам тогаш и да дознам дека е холандска фирма. И така завршувам погрешка, кажано, во Booking, тоа не со цел. Прифа на понудата, требаше ти време да размислиш. Не, зашто не знаев дали е добра или лоша. Мислам, они ти кажуваат бројка. Јас се гледам, мислам, ко види сега, според Македонија можам да процедам за македонски стандард, ама не знам за холандски дали е добро или не. Им реков, знаеш што, викам, ај ќе ви кажам за 7 дена. И ми викаат зошто? Па викам, чекам понуди од други места, викам, од каде? Па викам од the next web, они ми рекоа немаат буџет. Ама чекав понуда технички и од Uber, каде што го пратив мојато CV, никогаш не добив одговор. Ама технички повторно чекав понуда. И реко добро, дојдов дома, звонам на холандски другар. Викам, брат, бројкава ја бива, не ја бива, многу е малко, бе, вика, ти си луд, вика, ова е супер, вика, посебно за прва работа, ова е бомба. Прифатиш одма, викам, добро, ај утре ќе им пишам, вика, мејл дека прифаќам. Се будам за бајлето, отворам мејл, гледам од Booking, повисока понуда. Абе дојди. Вика, бе, вика, не, ја не глумев дека правам некоја фора, ама окей, викам, знаеш, од култура ќе прифатам во ред, нема проблем, еве, ако сакате повисоко. Така што, да, така последен ден. Напиши одма на Reddit да знаат од прва да не прифаќате. Не, јас после научив не само од прва дека сум требал се ценкам. Значи многу колеги ми рекоа после си ти си требал се ценкаш, вика, се може ли повеќе да извадиш. Они очекуваат дека ти ќе се ценкаш, ама јас дојдов збунет студент, не знам што е како. И ми даваат понуда што за македонски стандарди беше вау, камоли за холандски. Мислам обратно, за холандски стандарди беше вау, камоли за македонски. И бев кој окей, прифаќам, ама тоа испаднало дека треба се ценкаш. Мислам после внатре си се решија тие ствари и покачување ќе добиеш, не дека нема. Така што така влегов во Booking. Онака работата како ти се свидеше во Booking. Многу научив. Многу интересно зашто е огромна фирма. Тоа татко ми се смее дома, вика, добро, што толку луѓе, 13.000, 15.000 луѓе работите на еден вебсайт, кој еве ти имаш вебсайт, па еден човек го прави, зашто што ќе се 15.000 луѓе. Стварно огромна фирма. Во Амстердам имаш само 8 згради нивни. Цели згради нивни, не собираше во една, во 8, па правеа се огромна една зграда како цел кампус да биде за Booking, не знам дали ја завршија. Беше многу интересно зашто учиш како работи еден конгломерат, не да го речам, ама огромна фирма, со тон компоненти технички, со тон легаси код, многу стар код, значи 20 години куцано, прекуцувано, лепено, фластери лево, десно, селотейп, па се распаѓа, па пробуваш да го препишеш во нов јазик, па не иде. Booking се едни од последните големи корисници на Perl програмскиот јазик и се најголеми придонесувачи на јазикот, зашто само тие го користат, па има комјунити од Booking Perl програмери. Беше многу интересно, стварно. Ти викам, научив концепти на програмирање, на деплоймент, на мониторинг, научив A-B тестинг, што е, што Booking го применуваат лудо многу, за да сето тоа понатаму можам да го применам како знаење, еве и на мој воздух како апликација. Така што за мене беше стварно многу добро искуство. Иако еве после колку беа 3 нешто 4 години скоро тамо, решив окей, не е ова веќе за мене. Тоа. Што знаеш, као софтверски инженер супер, па бев тим лидер, па водев два тима и мораш да одбереш на еден момент како ќе растеш во организацијата. Имаш технички раст, каде што сакаш синиорите да накачуваш синиор програмер, фелоу програмер и така натаму, или сакаш менеджмент. И си велам во ред, јас дома програмирам, можам да учам повеќе програмирање, ама сакам да бирам менеджмент. Не можам сам да менеджирам дома, сам себе да се менеджирам. И учев како да бирам менеджер. Многу добро не учеа во Booking како да менеджираш тим. Каде што не научија филозофија на servant leadership, пример, каде што не си ти шефот кој што мава со камешек одгоре, туку не, ти му служиш на тимот. Ти си basically слуга, ти си под тимот и ги буткаш нагоре луѓето, за да успеат, на тој начин успева цел тим. И беше супер.
Али ете, после неколку години некако свати дека ми стана мене репетитивно и не, го немав тој импакт кој што сакав да го правам. Бркав зелени проекти во Booking и терав да е хотелите сертифицирани, ово има соларни панели, нешто да правиме. Ама за жал, како секоја голема фирма, профитот беше на прво место и ако тоа сертифицирање обележување не носеше поголем профит, ако тоа е тоа, не е битно да е друго. На мен на Booking тоа ми смета, пошто не можам да ги филтрирам хотелите што имат електричен полнач. Можам да си ги поднесам за да знам. Пиши фидбек. Како и да идам. Пиши им фидбек, читаат. Читаат. Ја од Booking научив дека многу тимови преко на деловите во апликација, не знам и Google, свеједно, ако има делче пишени фидбек, дека всушност го читаат тој фидбек. Не, мислам ќе заврчи негде на некој. Да. Министерство. Да, да, не, тамо серверот е пун, нема ни да стигне, тоа камо ли да пройде до. Но читаат. Читаат и ние имплементиравме често фидбек од корисници што го добивавме од партнери, па под партнери се подразбира хотели, што го добивавме, правевме многу патување низ светот за да го истражуваме нашиот продукт. Продуктот ја што го работев се викаше Booking Basic, сега не сум сигурен, мислам дека не е жив веќе или може во Кина е жив само. Беше како баџет хотел, значи епте нако стварно сакаш најефтиното, ќе го најдеме на цел интернет и ќе ти го продаваме пак преку нас, ама ние устари у меѓувреме ќе го купиме од друго место програмски и ќе ти го даваме тебе. Па со нив ќе се договориме како ќе делиме процент. И работев тоа и за да тестираме како работи, нас не праќа на патување што ги вика dog fooding. Всушност тоа им значише термин дека ти прво ја јадеш храната што ќе му дадеш на твоето миленич, на твоето куче, за да знаеш дали е добро или не. Сега не дека корисниците кучиња ги вика, но беа многу интересни моменти каде што ти не кажеш дека си од Booking и ти идеш во, не знам, во Шпанија и букираш хотел преку твојот производ. И го гледаш искуството, што ќе се деси? Ке има ја нема резервацијата, ова е збунето, ова вака, и ти не кажуваш од Booking никако, ти си турист. И запишуваш. Буквално шпион, мистери байер што се ти, многу беше интересно тоа со искуство. Така да, Booking беше многу супер место. И како одскочна даска, посебно во Холандија и низ цел свет. Многу луѓе од Booking завршија во Google, во Amazon, значи беше као многу добро место понатаму да се вработиш на повисока позиција. Така голема корпорација, пример, те додека направиш нешто за да може голема промена да се направи, колку време треба да помине тај процес? Зависи што подразбираш под голема промена. Па те, например, да речеме, тие што имат соларни панели, така, да ги маркира на Booking. Тоа, нака, ако ја и ти правиме у наша апликација, така, за еден ден ќе го направиме не. Тука која е процедурата, пример, за таков фичер, така, да сакат да го смена? Види, прво, секој дел од сајтот на Booking од апликацијата си има собственик. Да речеме, имаше тим кој што работеше или се вертикални или хоризонтални собственици. Например, имаше тимови кои што работеа, не знам, search page. Search page-от е мој. Исклучиво, они работат за тоа. Имаше тимови кои што работеа попусти. И сега попусти ги имаш сегде. На home page, на search page, на hotel page, не знам каде. Они па пипкаат секој дел од кодот. И ти треба да најдеш кој е собственикот на тоа делче, или може ти си собственикот, да се договориш со твојот тим. Дечки, ова идејата. Сакаме ли да го пробаме? Сакаме. Имавме доста автономија да пробуваме различни делчиња со цел да бидеме секогаш во склад повторно со целите на нашата организација, па на повисоката организација и така натам. Од кога се договориме? Го додаваме во спринт. Спринтови си, мислам, секој тим беше, имаше право како сака да работи, ама полека почна да не тераат сите спринтови да работиме. Се додава во спринт, од спринтот се планира, се дизајнира, јас го кодирам, например, како фронтенд дел или бекендерот ќе го кодира како бекенд делче. И секогаш, секој можен фичер идеше како A-B тест. Без A-B тест не ти поминува ништо. Што сакаш прави? Моравме да го закачиме како A-B тест и да следиме како реагираат корисниците на таа промена. Дали нашата хипотеза која што сме поставиле при дефинирање на тој A-B тест дека, не знам, со обележување на хотелите дека имаат соларни панели, повеќе луѓе ќе ги букираат, се докажува точно или не? И доколку се докаже точно, дали има несакани side effects, буквално од страна да видиш, може да повеќе луѓе букираат, ама па не знам, кога ќе дојдат до вториот дел на букирањето, се откажува, дека тај уствари батале не го сакам ова. Моравме да ги следиме сите бројки. И само бројките ќе ни дозволеа да речеме во ред, ова е добра можност, добар фичер, ќе го пуштиме во етерот. Јасно. Мислам, интересен пристап. Све беше за бројки. А што се случува кога некој ќе утне некоја работа у смисло да направи голема грешка? О, сакаш да ти кажам, две големи грешки во Booking шо беа така драстични.
Што ме интересира за имавме компанија. Имавме. Како ја јадеш тап? Уф, види, имавме две кикшчиња, еден со нашиот продукт и еден со глобалниот продукт. Со глобалниот продукт се сеќам седиме ние острови беа. Ocean System. Во канцеларијата и седиме во нашиот остров, си работиме, на цек остров имаше монитори, кои што можеш ти да си ставаш твои графици, твои репортинзи чуда, но го имаше генералниот, што ротираа цело време и ротираше меѓу други генералниот. Она, гледавме bookings per day, тоа ни беше метриката главно. Bookings per day. И на графикот се покажуваше вчерашната состојба, предвидување за денес и real time. И сега едно време се вртиме со колегата, го гледаме и гледаш вчерашната состојба, предвидување за денес и real time доаѓа и само се рипа нагоре. Танк. Као 2-3-5 пати повеќе од очекуван. И седиш сега збунет, си викаш, окей, ова личи као да треба да славиме, ама не треба да славиме. Нешто сериозно не е во ред овде. Дали може од најлесно репортингот само да има утнато до нешто сериозно? Имавме канали, тогаш комунициравме на едно 500 места, тоа беше мал проблем, booking, не знаеш, е Slack дел Facebook имавме интерен, дел IRC користеа се уште, и се пуштаме на едно од тие канали каде што се програмерите и гледаме паника. Кога се случуваше таква паника, се формираше една ствар што се викаше call. Најсиниор програмерите се закачуваа на conference call, се јавуваа сите заедно на една група, а сите ние можевме да ги слушаме на мют. И да слушаме што се случува. И они пробуваат. Ти во твоето делче, дебагирај, гледај што се случува. Гледа дека на вистина се букираат хотели. И не само што се букираат толку многу хотели, зашто? Зашто ако отвориш на Search Results и гледаш цените на хотелите, $0, $0, $1, $0, срекнано. Ама не е дека цената е грешно прикажана. Таа е цената. Ти дозволува да го букираш со $0. Значи не е само value-то да се го прикажал грешно. Не од фронтенд само да речеме. Паника, човече, што се случува? И они што направија, имаше еден hidden switch што беше многу интересно да ни го кажа тогаш, во случај на огромна паника, да го уклучат на хотел страната, кај што го гледаш хотелот, бук копчето, го снемува. И ти сам бараш, не ти, тоа е emergency switch off, така не може букирање веќе, нема го падне сајтот, само кога скрија копчето. Не можеш да стигнеш. И ја најдоа што беше грешката, прилично брзо за една половина час, мислам дека најдоа и на брзинкари вртна, беше фрката, многу хотели користат софтвери за менеджирање на собите и на цените. И тие софтвери комуницираат со сајтовите, вклучително и Booking. Он ќе апдейтне некоја цена, ќе пушти и сите ја добиваме новата цена. Е сега, некој од вработените работел на дел од софтвер кој што е на пола пат комуникација помеѓу софтверот на хотелот и нашата база. Значи, тамо стига новата цена. И пробувал да пресмета проценти. Пустиот наместо да подели неговата варијабла со стотче, он погрешил да дели цената со стотка и сите нови цени што ги добиваме од хотелот, он ги дели со 100 и ги зачува во база такви. И тебе ти бил $100 хотелот, знагал станува $1. Мислам, беше многу луда работа, што не можеш да ривртнеш, немаше начин како да го поправиш тоа, што цените се зачувани во база. Моравме да ги угасиме сите хотели со чудни ниско цени, па да им се... Не, ама не знаеш колку хотели апдейтирале цени во тој период. Аха. Значи, само во тој период од кога била лайв таа промена, колку хотели апдейтирале, немаше логото. И моравме сите хотели што гаѓавме дека се премногу ниски да ги затвориме, па да им се јавуваат сите менаџери да ги бараат хотелите, која бе молам пуштате нови цени за да ги отклучиме хотелите. Се ривърт на ова и штетата беше, колку што памдам, околу 2 милиони, така нешто. Каде што ги откажавме сите резервации кои што не беа за денес или утре. Зашто во Terms and Conditions, што штиклираш IDO, имаше многу паметно си ставиле таму, доколку цената е очигледно грешна, задржуваме правото и откажаме резервацијата. Но, решивме сите што букирале за денес или за утре, ќе ги споштуваме, тоа е тоа, нема да ги откажаме резервацијата, наша грешка е ние ќе го платим. 2 милиони, јас си викам, нечем да сум во кожата на тој човек, ништо не може да се. Booking имаше многу убава политика fail culture. Се вика во ред, киксна, можеш да кикне секој, ти киксна, се на малце побитен дел од системот, нема да седам ти покажувам со прс, да ти викам, да ти whatever, да ти кратам од плата, немаше тоа. Имавме буџет за киксови, 5 милиони годишно. Требаше да се потроши тој. Ако не го потрошевме, ни се дера иначе. Као не преземаш доволно ризик. Тука едноставно се прави репорти, што се десило, и кои се чекорите што сеќа ги преземеме за да оневозможиме вакво нешто во иднина и требаше поправки во системот. Ништо не му се деси на човекот. И мене беше многу мило што на тој начин пристапува, наместо да дојде да се дере, да ти вика да те отпушти 2 милиони се. А вториот кикс беше со нашиот продукт. Јас бев на одмор до еден.
после 3 месеци од кога лансиравме продуктот, супер си работи, букираат луѓе ефтини соби, јеј, кул, јас си дојдам во Скопје, малце на пауза, седам во парк, и ми звони телефонот и гледам продукт менеджерот Христос Грк од Холандија ми звони, викам Христос, шо е бе? А вика паника. Шо паника? Ела, ела, почна. Буквално малака. Проблем. Сериозно, вика паника, вика гори. Што е бе, вика Христос? Абе, вика, ти текање ли тој е најкорисник, вика, што ни се јави, што ни рече, абе, зашо ми ги рефундиравте парите? Викам, да бе, се сетјам, имаш таков еден случај. И се смеев мене, а ти ги рефундиравме, немаш појма, ти ништо не знаеш, аха, глуп корисник. Е, па вика, не е глуп корисникот. Е, како би викам, не е глуп? Па вика, од почетокот на нашиот производ, ние сме ги рефундирале сите пари на сите корисници, само сме им ги рефундирале, како што ќе букирале, ние им ги враќаме парите и ми ја даваме собата. Ние сме, како бе, викам се деша на тоа? Да бе, вика, не знам таму колку беа 100.000 евра, дека сме ги вратиле на корисниците. А само тај ден на тие корисници? Не во тој ден, 3 месеци. Континуирано 3 месеци, ние им ги враќаме парите без да знаеме. Зашто? Толку... На некој група на корисници? На сите наши корисници, на нашиот производ што букираат, не на сите од букинг, ама сите што доаѓаат на тие ефтините сови да ги земат, ние сме им ги вратиле парите. И тоа е, тоа докажа колку, мислам, таква огромна фирма со толку системи ќе се деси ваков проблем. Ние сме ги запишувале резервациите во една табела, payment тимот имал скрипта што проверувал дали има резервација поврзана со плаќање во друга табела, не ги наоѓал нашите резервации, било као грешно плаќање, ова рефундирај го. И рефундирал сите, зашто не знаел каде ги бара нашите резервации. И знам дека беше паника, брзо ги имаме картичките, пробај на плати ги пак. Успеавме да вратим 85-90% од парите, што беше окей. Така да немаше некоја голема криза. Но, ете, мислам, частевме луѓе, кажано. Да. Доста долг период. Јако, ама, значи и ти го имаш тоа искуство дека у големите компании кода им е доста многу неорганизиран, да. Колку ли у помалите. Кошто да. Сите мислат дека голема корпорација, ако е како Google, ако е како Facebook или Booking, дека хаотично сите се држат хаотично према некој терк. Не, мислам имавме стандарди и се обидуваа да го направат. Тоа и се обидуваше рефакторирање на многу дел од кодот. Не имавме монолитна структура. Чи ги имавме целиот код без беше во огромни файлови. Иди најди се во тој файл прво. Не дај Боже, двајца да пробаат да комитнат, тоа беше хаос. Најстрашното нешто во Booking од технички аспект беше ставањето на кодот на продукција. Зошто? Зашто они има и roles ги викаат. Тие, како да речеме, групации на код. Код кој што работи за делот до букирањето. Код кој што работи за делот од букирањето на таму, на secure дело, да речеме, твојот профил, букирањето, чудо. Код кој што работи за партнери, код за апликации и така нато. И тоа беше еден git repo. И ти комиташ. И сите други комитат во тоа едно git repo. И кога дојде време дека нешто мора да иде live, треба еден да земе жртвата и да рече во ред, сите комити од последното до сега, јас морам да ги ставам на live сервер. Таа процедура траеше 2-3 саати. Со препотување зборам. Имаше едно 40 чекори што требаше да ги поминеш, ваква проверка, таква проверка, па 10% само ќе пуштиш трафик да видиш да неќе падне нешто, па мониторинг после тоа. На сите ни беше голем страф да го правиме тоа, зашто не е само мојот код ја го пуштам. Ја пуштам код на стотици девелопери во исто време. И ако еден девелопер има направено кикс, може го бутне цел сајт. И после ревърт, па враќа назад, па што те знам. И Booking, за жал, ете еден од киксовите на Booking, наместо да речат во ред, гледаме дека има проблем со овој процес да го подобриме, зашто не сакаа луѓе да прават ролот. Код стоеше со денови не пуштена продукција, зашто сите се плашеа од тоа. Они рекоа не, ќе го направиме задолжително. Секој мора да прави, иначе ќе ви намалиме поведение. Жити Бога, викам, така ли се решава проблемот? Гледаш, имаш проблем и ти со казна пробаш да го решиш проблемот. Многу брзо го се откажа од таа умисла. Така да имаш и, да, со големи фирми е проблематично тоа доколку од почетокот не го осмислила, а немаш ти 20 години уназад да го осмислиш како ќе изгледа. Сите сме правили стартапи и секојш мораш Секако. Брзо да се движиш и работите. Само мислам дека тај што не е правил, мисле дека да. Треба се да е издокументирано, се направено. Сите го збореме тоа, како не го биде. Ама никој не го... Не можеш во пракса да го ставиш. Не може. Мислам и мојот кофаундер сега во Ericer, ново техничко лице, он си ги разбира сите овие работи и го нервира малце кога го буцка, мапе, ај, дај, остави тоа, се не може све да документираме побрзо, малце хеки, вака, заокружи, ко треба да идат назад да се пуштат работите. Така да. Кажи ми за TED Talk, кој ти го имам гледан,
како дојде до него и припрема која ти беше, пошто гледам дека доволно си се спремало за целиот говор, дали има некој тамо што те советува, пример, какво да браеш. Целиот процес, обесни ти, никош не сам разговарал со некој што е бил на тет да ми одговоре на тие прашања, па баш ми интересија. Види, многу лудо беше тоа. Јас си сакав јавно говорење, си сакам јавно говорење и до тогаш имав некој искуство, да речеме, на јавно говорење, посебно околу мој воздух како тема. Работав во Booking и во Booking внатре решија да си направиме како интерни TED Talks. Беше интересно во фирмата и ти предложуваш твоја приказна, имаше некоја група на луѓе што бираа кои приказни да дојдат и ајде, еве, ќе држите говор TED тука. И мојата приказна, за буквално за мој воздух беше, ја одбера и беа во ред, дојди ти. И сега ни рекоа, знаеш што, ќе ви даваме два дена од работа, ќе ве пратиме на тренинг за јавно говорење за TED говорници. Со два тренери кои што се специализирани за да те науча да бидеш добар TED говорник. Јас влегов на тој тренинг многу самоуверено, така малце коки у смисло. Знаеш, јас знам говорење јавно, шо ќе ме научиш ти? Појма сум немал. Че тие работи што ги научив таму беа лудница. Од начинот на организирање на приказната. Значи, се знае кои делови кога треба да ги кажеш. До движењето на сцена. Ненаменско ја почнеш да шеташ напред-назад да ме заболе глава. Но речов ти прескако ми звонеш ти, седнав да ти изгледам неколку интервјуа, така. Толку, за па да сум колку толку спремен у разговор. И мислам, гледа се тоа, затоа ти и прашафот и се гледа дека е спремно да. И до секоја секунда измислено што треба да се прави. Види, те тренираат. Процесот кој го прави. Да. Како се движи. Значи, тие тренери ни помагаа нас, не значи дека сегде ги имаш тренери, нас ни се погодија среќа, па не тренираа за овој интерен букинг настан. И ни го објаснуваат од приказната до body language, до како да изговараш интонација, каде, што, кога пауза да правиш со цел, како да глумиш на сцена, значи некогаш треба да изглумиш нешто, па како да го направиш тоа, да не биде кринджи, микрофон дека треба да имаш цело време закачено на тебе, да не, за рацете да се слободни, да можеш да мафташ, не да држиш еден микрофон. И два дена поминав ни с тренинг. И го направивме тој интерен букинг настан, мислам дека видеото ги го има и на YouTube од тој настан внатре, беше супер. Be Storytellers се викаше настанот. И еден од тренерите што беше баш за TED, вика, Горијан, многу ми се свиѓа твојот говор, дали си за да држиш actual TED Talk? Се збуни, викам, нормално дека сум, мислам, ова е лудница, тоа многу би сакал. Добро, ние вика организираме тука во Холандија, во едно помало градче доле, ајде бујром. Супер. Добивме уште некој малку тренинзи на темата околу тоа и дојде денот каде што треба да презентираш. И тука, знаеш, се малце да не ја скршам магијата на TED, ама и малце да скршам магијата на TED. TED говорите се држат за видеото. Иако имаш публика. Тоа не го кажа. Се држи за видеото. За публиката е супер што е тука и ќе го слушам твојот TED говор, но примарната цел тебе ти е видеото, што тоа ќе остане, вика. Ни беше кажано, пример, ако сгрешиш, никому ништо. Застани, врати се на реченица назад, продолжи, ќе го сецнем. Да. Никогаш не се флуент такви TED говорите, ни ги гледаме, си кажеш, види го, да, доше, не киксна. Монтирање. Ете, да. Монтира. Например, не значи, значи, кај нас мислам дека ја не видел, дека освен еден кикс или два имаше од сите говорници на тој TED Talk. Океј, ама главата шо ти стоја, дека мојаш, те смирува. Те смирува дека и да кикснеш не е страшно. Да. Прво е тоа. Второ, беше многу интересно слайдовите. Ако го видиш на TED говорот, се менуваат сами. Немам кликер во рака нигде. Што сега се нервирам малце, кликер е секогаш убаво да го имам во рака, макар и скриен. Ни имавме, што го имав текстот спремно, и текстот го имав дадено на другар доле што седеше, и он го следеше текстот и беше маркирано со линија, тука кликни next, тука кликни next, за да знам кога го менувам слайдот. Не научиав работи како дека секогаш е многу добро да имаш екран пред тебе. Сега гледаш слайдот. Сега не цело време се вртам ја сега позади мене, тука е. Не научиа работи, да, кај се движиш, кај да влезеш и да излезеш од сцена. Имаше една постара жена која што требаше да презентира, не знам зашто беше темата, многу лошо го испрезентира, него, јас ја исекоа скрос од видеото, не беше тамо, но не кажа кај да влезе и да излезе од сцена и беше од страна скалички беа, ама да речем не се гледа толку многу. Сема да се прекачува на сцената, да се пентари горе у средина, сум ко не, окей, добро, ги сутепаш, мислам, ничо друго. Така да не научам многу овакви кул ствари и
ми беше многу драго што го имав тоа искуство, зашто ти учат начин како да допреш до публиката, ти учат начин како да пренесеш убаво приказната. И да држиш цело време, да речам, внимание скрос, да триковите ти покажува, значи цело време ја ги сканирам лицата доле, во публика кога држам јавно говори, после тоа што ме научи он, ги сканираш лицата. И знаеш во момент ако видиш дека им го губиш вниманието, имаш форико што можеш да ги направиш. Кога дечка, ај со кревање рака се, нешто, дечка, ај ова, дечка, ај она, за да ги живнеш и да вратиш публиката назад да биде со тебе. И последната работа која што ни рекува секогаш, call to action. Ако твојот говор нема call to action на крај, не бара нешто од корисниците, џабе ти. Исто тоа како реклама. Ставиш рекламата ако немаш call to action за да дојде на веб страната или билу. Нормално. Еве апликација за загадување на воздухот. Чао. Download копче. Точно. Тоа ни го бара и тоа беше многу круцијално. Знам дека јас ставив огромен хаштаг на последниот слайд, Give Macedonia Air, и им реков на сите, изварате ги мобилните, направете слика со ова, ставете го хаштагот и пуштате го по социјални мрежи да правиме притисок дека во Македонија ни потребен чист воздух. Мини кампања, најмало нешто што можат странци да направат, зашто немаа они што ќе дојат тука и ќе се караат со, не знам, со министерство, со инспекторат, нема. Но најмала работа што можат и они да направат за да се чувствува дека се вклучиле во нашата борба за за чист воздух. Супер. Мислам дека добро направивме. Уште колку минути ни дава на ова? Во другото е уште 22. Уште 22 минути. Добро. Може тога да преминеме на последниот дел. Сакам да те прашам уште да ми кажеш што ти се идните планови за AirCare и што наредно може да очекуваме од апликацијата, па и од тебе. Еј, ама не те прашав и за неуспешни проекти. Ако. Имаме време от тие 20 минути, ја да ги попунеме. Кажи ми прво некои неуспешни проекти до сега што си имал. Така. Види, имаше полно. Имаше полно, зашто тоа, ако ќе речат луѓе, и браво, направи апликација, многу позната стана. Знаеш колку сум направил што се пропадна? Не, значи тоа браво ти се погоди. Не, многу глупости правев предходно, дури не погодам нешто. Имаше апликација, таа што спомнавме, Купонко. Купонко беше агрегатор на купони, тогаш кога беше, нели, Групер, Купина, Попус, не знам, други сајтови што беа познати, ќе агрегираш. Да, веќе ги заборав. Ама идејата беше, не знам, во лептокари, јас сум сега и сакам да видам што има околу, аха, гледам тука има пилешко во кари на попуст, купувам купон одма и си седнам. Тоа беше едно, да. Имаше апликација KinoMK, тоа е веб страна беше KinoMK, агрегатор, сваќаш гледа агрегатори прави. Тоа ми е некој патерн, агрегатор на кинорепертуарите на сите кина тогаш. И ми ги праќаа по мејл во документ, Word документ, и јас рачно секоја недела седнав и пополнув база. Од IMDb, слика, трейлер, едно друго, за да знаеш каде има. Па имавме соработка со Millennium gratis и дававме се сетјавам, беше многу лудо. Трето полувреме се даваше тогаш, премиерата, сите медиуми дожелени, Горјан од средно со мајчка кино МК со телефон медиум и слика демек. Еве ја медиум сум дојден. Имаше една апликација која што ми е тогаш на најтешкиот, ајде речеме овие не беа неуспешни, има свој user base. Стварно неуспешната апликација што ме научи многу за маркет и ресерч дека треба да правам беше во Холандија кога дојдов. И добив идеја, си викам, чекам малце, сега идам да платам онлайн да речеме нешто и треба да внесам картичката. Тогаш се сетјам дека платјав негде на македонски сајт и ми ја украдоа картичката. И некој проба стави кредит на VIP, а ја бев на Телеком, нешто така ми стигна порака и брзо ја блокиравме, не, немаше штета. Ама си реков, ете, и сега шо? Си викам, замисли на сајтот, доаѓам до чекаут делчето, пополнувам шипинг ако треба нешто и ми вика, сакаш ли да платиш со, го нареков продуктот, LensPay. Значи преку леќа да платиш преку lens of your phone. И да се појави QR код. И QR кодот ти биде payment request. Ти со телефонот го сканираш и ти вика во ред, Горјан сајтот бара 10 долари да му платиш, дали се слагаш за тој сајт да даеш 10 долари, се слагам и локално на мојот телефон се процесира транзакцијата преку Stripe, им се праќа нив нотификација, you guys are good. Процесирана, ќе ги добијате парите и они продолжуваат на следен чекот. Си викам, тоа е супер. Замисли последна сметка од ЕВН. QR код. Ми стига сметката, чинг, вадам ја, скерирам, платено, готово, заврши. Чичкото што продава костени на плоштад, ми вади телефон, имав направено и мрчант апликација на телефонот, QR код. И беше супер идеја. И работеше врз принцип на дебитни картички кои што ги процесираше Stripe. Го искодирав целото. Фронтенд, бекенд, све направено, готово. И ќе го лансирам во Холандија. Пуштам во Холандија, нема. И сум збунет, зашто? Јас сваќам дека во Холандија они не користат дебитни картички
за онлайн платење, како што ние ги имаме тие 16 цифри. Они имаат нивен систем за онлайн платење, IDL се вика, што е како да. Преку банката да, да платиш, и само за тие сајтови што не го поддржува тоа, со кредитна картичка ќе се платиш. И нагло немаше никој кој што да користи мојата апликација. Зошто? Зошто нема поента. Нема потреба. Ја не сум го направил истражувањето на пазарот, туку добив јака идеја и седнав да куцам. Програмер. Најако е ова сигурно. И тогаш научив дека морам да правам испитување на пазарот пред да влезам со вакво нешто. Јак мовете кој рече ово го нема и ќе обрам. Така. Видам нешто дека го нема, сега веќе знам дека е 99% нешто што не мора. Или на некој не му треба или нема врска. Да, не мора да значи, ама не е сигурно дека ако го нема, дека значи дека е најака идеја што треба да направиш. Јас гледам нешто што функционира. Точно. Да пробам да направам нешто подобро или да се фокусирам само одредена група од тие так. И ги таргетирам отколку ли да тражам идеја што не постои. Скрос. Тој ќе бев помал, така секој стартов. Е, ово го нема сега, ја ќе го. Ага, види, ќе учиме од туѓи или од наши грешки некогаш, ама треба да научиме. Нормално го немаше твојот подкаст вака. Или некој да споделе информација за некој да знае. Секако. На времето немав ни интернет, и ти сигурно те ентер емитер си користил, сигурно не си имал... Не, немаше никакво. Одевме од интернет кафе, с USB стикче информации, ки ги префрлам дома, па ќе се учам да програмирам. Напред се сеќам, мејлови правевме таму, Yahoo Mail, не знам ти што, ама да, немаше дома и немаше како. Имав и пробил модем, знам ми беше 14400 килобита на Унет. И да, Унет. Провайдер и знам дека беше 1 долар сат. Вау. Ауч. Јакичка тарифа била тоа. Цена беше, да. И многу поразлично беше сега. Тражеш си нешто, многу најаш на интернет. Пристапот до информација, лудница сега што го имаме, и затоа на многу луѓе им викам, користете го тоа во ваше бенефит. Ние кога почнувавме со овие глупости, сам јас во седмо одделение кога учав да програмирам, отиров на надпревар. Некоја смотра беше на техничари, не знам како беше. Научил Демек Горјан да програмира. Дојдов со апликација предвидувач на време. И basically што беше копчење и прогрес барови апликацијата, кој Демек, ако надвор врне, треба кликнеш дека врне, и ќе ти рече, веројатноста во најдет садат е, дека врне. Вау! Освоив, пази, 19-то место од 20. И беше тоа, немаше тогаш како да прочитав нешто повеќе, али затоа не се откажав и работиш повеќе на себе. Не се откажаш од прв кикс, колку и да е, смешен таков. Тоа на секој што можам совет да му дам. Скрос. Цело време. И ново јака рекламата на Nike, ако си гледал за Jordan. Не. И ке ти ја пратам, ке ја ставам и на подкаст. Баш нека да видиме сите. Вика, како стило, кажу колку пати изгрешил, колку пати во последна секунда прошил, колку ово, ама вика, заради тие сите работи успеав. Значи не може некој да успее само од себе. Мора да има еден куп киксови проблеми, за да стигнеш до тоа. Процес на учење, ако ти направиш кикс и не научиш ништо од тој кикс, е тогаш си утно. Ама ако направиш кикс и научиш, окей, не треба ете Джордан вака да скокнам, така треба, или не треба на овој кош да се, не се разбирам кошарка. Ама многу учиш преку киксовите. Затоа некам луѓе не се плашете. Значи јас сум среќен да кикснам, да зафракнам нешто, ако научам нешто тоа. Мислам, ја првиот компјутер три пати им ги форматирав податоците на моите, им ги уништив, учејќи се како работи хард диск, учејќи се како се инсталира Windows. Да, вас... Ама ќе научиш. Тоа сме го правили цело време. Нормално. Отвориме компјутерот да видиме кој е направен. Кажи ми, ај, за твој личен work-life баланс, па од тоа сакам да применеме нешто тука има ке... Направам еден анбоксинг. Договорено. Нешто јако. Договорено. Ух, види, тоа се смеам, знаеш, на, имаш тие предприемачки порн, шо викам на социјал медија, леле, види го предприемач, се на јахта е негде, или тука од Карибите работи, се то, сам се то, тоа е убаво на слики, така прикажено, и да 99% тоа е фейк.
Не ќе да работам 9 to 5 и затоа се работам 24 сата. Да. Скоро. Значи, приказката дека отвориш собствена фирма и ти е најако, да, најако ми, не се жалам воопшто дека. Чувството е јако, ал на кадека. Нама многу е тешко. Многу работа имаш цело време, посебно стартап, ти правиш, јас сум софтверски девелопер, ја треба правам маркетинг, треба правам селс, треба помагам со контент, треба графички дизајн направам, треба дур не најдеш. Треба да ишиш из канцеларија, среќа немам канцеларија, во Netavil си работиме, али многу од тие работи мораш да ги правиш и немаш време. Мораш некогаш да жртвуваш нешто. И затоа е тешко, според мене, еве уште се борам со тоа да направам некој баланс помеѓу работата и помеѓу приватниот живот. Не сакаш да дозволи тоа да ти го прегази, значи да заборавиш пријатели, да заборавиш врска, да заборавиш роднини, хоби, повторно еве се обидам да се останеш во форма, иначе ако заглам ја цел ден на компјутер, отиде и си скичмив и се оставив. Така што мора цела таква некој баланс да се најде. Али со тек на време доаѓа. Сам по себе не можеш. А твој баланс колку е онака? Можеш и пример неколку дена да работиш по 20 можам. Ау, не ме остави. Не ме пуштај, можам. Види, најше убавото барам кога имаш собствена фирма. Затоа им викам на луѓе треба да го работите она што го сакате. Мене да ми дадеш да куцам мој воздух, мене не ми е работа. Мене ми е уживанција. Значи нови фичери, можности, подобрување на системот. Супер ми. Јас се уживам во тоа. Мене на крајот веќе на букинг кога не ми се работеше во таа фирма, станав со бале и нозете тоа што се вика те влечат назад кон кревет. Не ќеш да одиш на работа. А мој воздух разбудим у 3 со бале и ти куцам. Нема проблем. Така да барам не го осеќам како притисок дека работам нешто кое што не ми се свиѓа. Ме одржува, си има профит, можам да си платам и тим да работи со мене, правам позитивен импакт. Помагам на луѓе и за мене јас се пронајдов идеалното нешто кое што сакам да го работам. Така што да, пробувам да го подобрам од work-life balance, ме караат и други кога ќе забележат дека ќе забегам, но бидејќи не го гледам како тешка работа, не ми прави толку лош импакт. Ама можеш и некој што да си ставиш време да речеш, слушај, ово време мора. И сега ќе си направам пауза. Во календар? Во календар, јас со календар работам цело време, ако ја не си букирам кажано пауза во календар, ме зафркаат другарите, ручек си стел во календар, да, морам. Ама ако си ставиш пауза и да се почитуваш, можеш да најдеш добар баланс. Имам еден многу јак продукт, секам се да ти го покажам. Ајде да видиме што чудо ово. Миго. Повели. Значи, ово е отварач од Heineken. Краток туториал. Значи, гледај, отварачот си е поврзан со лаптопо. Добра. И кога ќе го отвориме, автоматски оде... го гаси. Предобро.